Само 8% од граѓаните во Македонија веруваат на судскиот систем во државата. Американската амбасадорка Кейт Мери Бърнс со јасна порака до македонските судии дека алармантно е тоа што граѓаните не веруваат во судството и потребно е што побрзо сликата да се поправи за да се врати до вербата. Според низе, впечатокот е дека актуелната состојба со судскиот систем и одлагањето на голем број предмети дава изглед на нефункционалност. Не е тајна дека јавноста не верува во судството. Всушност, неодамнешната анкета на Eurothink покажа дека само 8% од граѓаните на Македонија имаат доверба во судството и обвинителството. Очигледно има многу за работа, вклучувајќи судски реформи и зајакнување на институциите, но исто така треба да се адресираат и перцепциите. Луѓето треба да видат и да почувствуваат дека системот функционира. И председателката на судскиот совет признава дека изминатите години малку се работело на враќање на довербата на граѓаните, но се правда дека тоа било процес кој не може да се смени преку ноќ. Тоа е еден долг, континуиран процес. Не може преку ноќ да се врати довербата на граѓаните во судството. Во овој процес се вклучени низа мерки, активности и јас тука секогаш ја споменувам како клучна една основа за враќање на довербата на граѓаните, тоа е методологијата за квалитативно оценување на судиите. Ресорниот министер Агим Нухил пак, како да не ги слуша предупредувањата од амбасадорите, вели дека враќањето на довербата во судството бил врвен приоритет на владата. По официјален Брисел, кој во секој извештај за напредокот на Македонија забележува дека најголем проблем останува корупцијата и неспроведувањето на реформите, сега американската амбасада алармира дека состојбата е во критична фаза.